ова што гледате пред мене е делот од нелегалниот шумски пат, каде што најголемиот дел на нелегалната сеча секојдневно, незабележено и неказнето поминува од овде до Кичево и до крајните купувачи. Во овој регион е драстична ситуацијата. Видовте сами, вака навидум не делува, меѓутоа само да влезе малце човек подетално неколку чекори во шумата, ќе види, сведок ќе бит на секој чек, дека на секој чекор имаме дива и нелегална сеча. Значи, крајен момент ова да се запрати. Овда во мене се само дел од десетици и десетици записници кои останале мртво слово на хартија, кои што немале никаков епилог за шумска кражба, која што е навремено пријавена во шумска полиција, во Министерството за внатрешни работи, меѓутоа исход и епилог нема. Приморани сме некој пат и да чуваме и стражи, затоа што на тој начин би спасиле тоа што го имаме да остане за идните генерации. Принудени сме на самоорганизирање, да ги блокираме патиштата, влезот до приватните имоти, пристапот до приватните имоти, да блокираме некои други патишта за да имаат што помалце можност за движење и за износ на нелегалното пресечено дрво, тие што се бават со оваа негативна појава. Немилосордно се уништува државна, односно селска шума, манастирска шума и приватна шума. При тоа не се сечат само стебла што се за огрев наменети, него немилосордно се уништува и техничко дрво и особено костенот, кој што е познат во нашето село и во нашиот регион. Кнежино е познато по костенот, едно од неколкуте региони во Македонија каде што успева квалитетен костен и што е заштитен знак на нашето село. Значи, немилосордно се уништува и костеновите стебла, не само дрвата за огрев. Се работи, значи, за огромни штети, имајќи предвид дека костеновите стебла се стари по 30, 40 и 50 години и доста квалитетно дрво за изработка на, да речеме, и мебел, а го користат како огревно дрво, што е жалосно. По 70-тите и 80-тите натака и порано, значи, селаните го додржале родот од костените, значи дежурале за тој род, а сега, значи, ни стеблата не може да се дочуваат. Чувањето на шумата и на шумското богатство и на шумскиот фонд било на незабележително високо ниво, што денешните генерации не може да го сватат како е тоа можно со еден шумар, еден шумочувар да се постигне. Сега имаме 3 институции кои што се испреплетуваат овие надлежности, а владее анархија, беззаконие и шумскиот фонд неповратно исчезнува и се уништува. Едно време се одзема и возилата, поравносно се одзема и коњите и сега се поретко и поретко. Тоа значи друг фактор што имаме погрешна и блага казнена политика во оваа сфера, што действуваат на тоа да не ги одвраќат вршителите на нелегалните активности за дива сеча од тие намери. Прекршочни пријави имало можда стотици во текот на годината, меѓутоа ефектот од тоа е пак ништо. Ќе го земеш возилото, тие со друго возило одма се качуваат горе и наставуваат со сечата. Се ваѓаат со изговор дека не е нивна надлежност, особено полицијата, затоа што тоа било надлежност на шумска полиција. Ете во ред да речеме и така нека е. Во чија надлежност се нерегистрираните возила
и комбиња што прелетуваат секој ден преку излетничкото место Крушино, што е опасност исто така за лицата кои пешачат тука и сите тие, кој е надлежно за тие возила. И што е најстрашно? Значи, кога се вози патот е локален, тесен, селски го видовте. Да тоа е асфалтиран. Меѓутоа, тие во страв, во паника, возат како луди овде како го возат. Возат со нерегистрирани возила, возат со технички неисправни возила и сведоци сме биле на сообраќајки, на сето тоа, а ова е фреквентен пат, така да среќа е што не се десили некои поголеми инциденти. Ја лично сум имал сообраќајна незгода со дрвокрадец. И избега, на крајот ама го најдовме. Значи, на истиот овој принцип, затоа што возат ко луди, возат товарени и да сака да прикочи, не може да прикочи тој од тежината. И се случуваат дури сообраќајни незгоди, а фреквентно местото овде има пешаци, има спортисти, рекреативци покрај возила и тоа треба да се воведе некоја поригорозна контрола, барем сообраќајната полиција и тука да води сметка за какви возила, најчесто некои украдени, нерегистрирани, со преправени таблици и така, со лажни таблици, значи све се користи што е можно за да се украде дрвниот фонд и да се пресече дрвната маса и да се овозможи нелегална заработка. Дури кога ќе пријавиме дека има дрвокраци на нашиот терен да пратат екипа, дали шумската полиција, дали национални шуми, дали редовната полиција, ние кога ќе се јавиме да го пријавиме настан. Ако се јавиме на официјалниот телефон во полициската станица, акцијата ќе биде пробиена и осуетена. Значи мора ние по други канали за да акцијата, затоа што тие луѓето имаат доушници во сите институции, нажалост. И за да не се осуети акцијата или ништо, ако сакаме нешто мора да го планираме, па да речем и шифрирана комуникација да имаме со институциите. Тие редовно имаат и патрола своја, дали ќе најде полиција или не. Значи тука има паркирани возила нивни и пратат ако дојде полиција, ако дадат контрола, за да јават горе на тие што се на лице место, за да имаат извидници. Значи, тоа до таму оти нивната организација. Да се надеваме дека што побрзо ќе се променат работите, ќе се реагира навремено и ќе се процесираат тие предметите што се по фиоките, не знам кои причини, затоа што крајно време масакрирани се, буквално се масакрирани шумите со несогледливи последици. Исто така што на некој начин што отпадното дрво е испреплетено кај што и дивечот не може да врви, значи не може нормално да обстојува и да се размножува. Најмногу боли она што се прави непоправлива штета по животната средина. Сите имаме индиферентен и индолентен однос, а за сето тоа идните генерации можда ќе не осудуваат што сме направили и што не сме направили, а сме имале можност барем да кренеме глас или да се потрудиме да смениме нешто на подобро.